Синергијата меѓу Opel и PSA групата продолжува да ја менува понудата на германскиот производител. Сега, на ред дојдоа новите технологии, конкретно хибридниот плагин погонски склоп кој најде своје место во Grandland X. Тој на најголемото спортско корисно возило на Opel му донесе 300 конски сили, но и погон на сите 4 тркала. Познато 3008, кој е негов брат-близнак, тој е комбинација од 1,6 литарски турбобензинец и по 1 електромотор на секоја оска. Предниот е спарен со електрифициран 8-степен автоматски менувач, а оној назад преку инвертер и диференцијал е интегриран во оската. Литиум-јонската батерија има капацитет од 13,2 киловатчаса и се полни за нешто помалку од 2 часа на посебен полнач. Од Opel велат дека Grandland X Hybrid 4 може да помине 50 километри исклучиво на струја. Интересен е системот за регенерација кој практично овозможува возење со една педала, без користење на сопирачките. Благодарение на се, според фабричките податоци, овој кросовер просечно троши 2,2 литри на 100 километри и има емисија од 49 грама јаглено диоксид на километар. Официјалната продажба ќе му започне многу бргу, но првите купувачи чекаат за испорака на своите возила до крајот на годината.